Денеска, во 10 часот, ве запознаваме со надпреварувачката број 2. Минатиот пат Рената, што ни готваш? Филешко на италијански начин. Филешко на италијански начин. Сега на Рената и даваме нова категорија, рецепти со тиква. Ја баравте, ви оставе добар впечаток, бидејќи е млада, амбициозна и успешна во тоа што го работи. Рената, каде се наоѓаме сега? Моментално се наоѓаме во просториите на нашиот факултет. Гледајте избор на најдобри рецепти во 10 часот.